aia faro, aia mi ješe. Ne, aj izmi je danas. Ne bi ova ovakva svetio ti od kaj buco je, ona, zemam spravi. A spreči? Da be, mi dava ti je poklonio tamo. A šo brče, ova ovakva dizele veče? Ne be. Šta stare kako brčat juga da im zbora. Zabore kako brčat. Stara tehnologija ova, brate, i ti. A ti šo misliš da sviri samo? E, ja mislim dizel to da ti bilo jugo, pičku, da to vezi. Da klip, ove klipajte da mava zbrat. Ej, ja nemam starot od Fiat-o na vreme dok go vozev, ti je taka brčat, razbereš? Da, je, pa ja te malce te vratam po to vreme. Jugo nemaš da mek vozeno? Imam vozeno kako. E, pa... Slab imaše jugo, trgaše na levo, korneše. Inaš ne znam kaj mi goda da čoveče, ove vaka pod laktica ga da biješ. Vistina. Ne, ovo je polesno je. Полесно е. Да нема серво случај да има. Нема серво, но многу е лесен волано, некоја нова технологија има имплементирано и да ти кажам лесен. Најнова. Ова е поќе од серво. Нешто поново од серво е. Не, има 101, имаше Simson прва кола. Таа чем слично е малце да речам застава, иначе аз Fiat има 1300 мл чем. Тие прејаки се врата. Да. Таков димо би возил? Еј, така дадов не на некој руми да речам. Знам. Без пари мадавна, сада имаше ке се реставрира понака како за накафе. Така гледаш колку јаки се сега тие. Многу се јаки, та зачувано, јас го зарибав мотору еднаш со паркети, ама после купив нилија 500 и клавне мотору лепо. Напробал да бля, ама татко ми нешто да ти правил под кола да скаишо за маслото, тој еднаш за шо крива бил скинат. И тој јас не видов дека свет на то. И не крива масло, инака ја леве не одев, не милгаста таму. Не иде. Не излезе од битола и не има после. Блокира мотора. Ој, де мотора, толку му беше снагата, а? Ај, тој стар беше, после клавнилја 500, тој убав беше и онда... Да, ма па гледаш колко едноставно е, значи ка мотора можеш да му смениш сам во двору и... Да, да, да. Така е, кај ке вуќе го мајдафне мотора. Не, па така гледаш во двору, не мораш ни нешто да деш. Човече, стварно да ми речеше дизел, ке ти повербав, ај. Дека мака па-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 
кажи тоа е, брат, е завали. Филинго е дизел, кој гледа ова пуштене да снима. Да, снимаме. Скрос, како во пасат да се возиш. Ооо, добро е, кренавме ниво, значи, yeah, чувството и стоја во пасат или како? Пасат така нешто, ти 98-99 пасат. Тоа е филинго. Па добро, во 2006 со пасат 98, тука се во иста категорија. Забрате, јас ќе побарам ден на сенка, да подзастанам малце. Добро. Да ти дам некој поклончиња, ти имам вака пријатели што ме поддржуваат во југото. А, спонзорите? Е, така, малце ќе направиме пепе и после ќе си влеземе во сите наши теми, едно друго таму што треба ние да се запознаеме вака со луѓето, не дека не те знат. Да, не дека не ме знат. Да, и знаеш што имам интересно на југото? А. Слушај се. Кладо е и вакво за прскање. Ова како крава малце звучи. Да, крава, да. Ајде, брате, излегувај од тука. Малце ситуација во сообраќајот. Нема проблем, ќе те почекаме. Види, петок 13-ти, ова не се знае, мада мене ми е стрекен ден. Еј, петок 13-ти сме денес? Петок 13-ти. Еј, вистина, еј, ја не забележав јас па. Така да, е, те сме ти е малер 13-ката. Не ми, брате, кој малер глед се, шо ќе ти зна поклонам. Прво знам дека кола возиш, така? Возам кола, да. Опте Буцо Кинг. Мој пријател. Буцо Кинг, да го знам. Буцо Кинг со брат му заедно такси возет, не? Е, те гледаш? Имаш сет козметика од кај него? Сет козметика. За колата. Ти одржаваш чиста, да ти мириса убо, едно друго таму. Пусти керчиња за кладо. Поздрав до Буцо, ако го гледа емисијата. Ја гледа, сите ги гледа. И плачи по некој Буцо кој ќе ме гледа. Да, солзи ми. Емотивно го годам. Друго што има нешто. Види, брате, чекав да имаме еден куп поклони за тебе. Второ, да си измиеш колата во автоперал на аква без пари. Аква, кај беше тоа, бе? Кај медицина на трудот горе на Крши. Добро, добро. Е, тука под Мак Петрол. И плюс, ако сакаш, можеш и попус за полирање, хемиско, попус? Едно друго, добро. Да. И што е интересно, ке ти ги чисти сите бактерии во колата, има една машина тамо специјална. Одлично, автоперал на аква. Кај брачет Мицкаро таму живе, да знам. Е, таму. Ситне, Јоцо Солушен. Илјадарче, ваучер, ако ти се расипи колата, си ја попреш. Кај ова е бе Јоцо Солушен? Јоцо Солушен, горе до Бледжик, на Крши. Мајсторе некој? Лукоил мајсторе и плюс има со 3D работи, 3D принтинг има. Може да ти спечати нешто на 3D ако сакаш. Да, супер, не дај Боже, ми се расипи, али ако ми се расипи, ми чука назад една амортизера, кој решам да ги менвам. Еве ли Јоцо, на кај Јоцо, ми чука назад нешто. Имаш милениченја, имаш милениченја? Абе имав едни мачиња, ама тие са поке на брат ми се, ама така нешто. Ебе ќе му купите храна од 5 плюс. Од 5 плюс, да, другар ми е, со мене се прослави другарот. Да, од 5 плюс. Две мисли му снимив него.
И ти сега вака са ќе се прославиш на Lamborghini ќе купиш за година. Готово. Некако така. Второ да си купиш нешто некое кошулче, некое сакце што велат во Прилеп, а поло бутикот, Прилепски бутик кој што сега е во Битола. И ја 500 денари дават. Да. А кошулите колку се 5000? Толку ја 500 на кошулче да се купиш. Ај на кошулче има за кошулче. Сега сакаш да платиш и нешто плус и ти се. Ај има истрокирани, ти јас само истрокирано носам. Ај биде најдеш има ен купи збори има таму. Е, така, плюс, ти пошто со музика се занимаваш, Коруновска, школата за пеење, значи ако сакаш можеш во хор да одиш, ако сакаш можеш да го поклониш на некој ваучер, тука имаш еден месец бесплатно. Во Коруновска мюзик. Кај беше тоа? Кај Радио Битола. Готово, готово. Може керка ми некој да ја пуштам, ако може за цела година, едно месец. Една минутка. А, така. Ете, ни ги кртове да се тргаме. Уште хил да му даме, ќе се тргнеме, господине, шо нема проблем. Енергетски напиток, брате, да се пие, дур се вози, само енергетски, не алкохол никако. Да. Кажи ми кој сакаш, имаш овде со црна цереша, црвено грозје или класика? Мора, сада ги пиеме? Не би ако сакаш. Дома ќе се напијам јас. Црна цереша сакаш? Црна цереша сакам. Знати уште една за жена ти? Ајде, за жена ти, да. А, така, да не сакаш уште една? Не бе, па ти доста се. Земи ги за уште еден, ќе му дадеш некој. Три, да, ќе му дам. Некој само моментално ме се пие само шо ручев и не чини ладно или било шо пиеш после ручек. Така викат. Да. Да не се расипам во стомакот, тоа шо викат вату у стомаку. Е, така, и сега се тргнимо ти човек у културно. Човек, чека, извини господини, фала шо не почека. Со јагуар, човек. Со јагуар не почека, да. Мораш ја почека со јагуар. Да, знај дека снимаме. Фала много за све патрони, фала на сите вас. Кажи, колку го те натовари. Шо го спонзорирате ова емисивче. Е, така, и да си ги поздравам, Божиновски, часовници инаки, чаши, треков бе. Да, да ги поздравим и нив, да дајам круг со моторот малце, тој со... Кој? Како се за... Ајде да знам кој се, знам се кој сакаш да кажеш. Како се викаше бе тој мотор, овие британските, со тримфо, со тримфо едно кругче. А тој ше... Да, тие мене бе часовник ми дадоја да си носам, мишував. Мене ш кој ќе ми дајте часовник. Ами оди тропни на врата. Не бе, не носам часовник. Ете така, и одва универзал теретаната си ја поздравам, да не сакаш и за тамо да ти дам попуст. Кај, кој то палјата е универзал? Аре, други се одва универзал. Не вежбам, на жалост, али поздрав. Поздрав и до одва и до разбуди се точка мака. Слабо разбуди се точка мака, да, и слабо некако одам, одам пешачен по планини, некако не сум по не си позав теретана. Да. Немаш никој шо да е в теретана? Аби имам ко млади, ко не на време популарно беше. Да се оди в теретана. Брат, значи, јас страмото да кажам, ама 49 години, така да... На тие години некако не сум по тартаните. Обично, знаеш како луѓе да би ќе поминат 40-та, ти онака веќе како тромави се, како му е мака, да. Знаеш, не му се живе, не му се работи. Не сум тако, па ма не ми са е тартаните. Не, ама не, сам да кажам дека да. Ти имаш енергија на капонаста, пеку ти излезиш. Имам енергија, јас младо лик сум, овам, да. Таму. Шо вика, ми врие крвта сега, ама, например, ете, како та шо вика, како го вика тоа middle age crisis да ме пати, ама немам пари да си купам Porsche нешто кабриолет нешто такви работи. А не овие години, та мислам на тие години се купува така Porsche. Така ги мава, да, ги мава и нешто ќе земи тоа што берел пари, што пропуштил се во живот и ќе си купи едно Porsche и ќе се цаури, разбираш. Ќе се гиба со млади чупина. Или барем ќе проба да се гиба, разбираш. Така каде да се проба среќа да шо? Се проба среќа. Не можеш да знаеш. Кажи ми со периките што правиш сам. Периките нешто од традиција ми се од мојата младост и некако последно време не знам што мама направи, таа имав една розова перика што пред да. Неколку години ја почнав и некако ми како маскота, ама не е тоа ново, туку и 90-тите тоа го правев и некако се врати, неш може се сврти такалот. Знаеш како што правев, кога бев панкер и се пак и некако добро ми како женско да се облечам и перика, клама не бе сега културата вок мок овона. Се, знаеш што е интересно, да, баш дека ова го спомнам, велиш како женско се облечам, кај тебе тоа така нешто врви лагано, пример, нема проблем ти како се облечеш како женско, те знат на пример, па ќе тоа лаба, да. Не будала, пример, ама знаеш, лаба, все што иде напреш се е окей. Ама друг да се облечи како женско, на пример, ќе го каменува. Ќе го каменува, да. Ај што мислиш на таа тема ти? За машките кои женски што се облекуваат. Не знам што ти речам, ако е тоа, значи зависи што вибра пушташ, разбираш? Ја на пример, сори не, значи секој треба што сака си прави, ама не треба да му наметнува на другите, разбираш? Секој за сам. Ако ти се свиѓа брат да се облекува женско и треба, е сега ако ти тоа нешто
Šta ja znam, nešto mu nametnuvaš na drugi ide kako ti i ja sam, koji sam šao sam se čalamiš, nešto je, pa ako ja iš kljudek što ti pravam, pa... Pa se i to ima... Ali, po svekoj slučaj, ja sakam slobodata всеки човек да се чувствува спрема себе си. Значи тоа да. Тоа е првенствено, разбираш? Значи многу е глупо кој ќе ти нешто правиш само ради другите, а не ради себе си или не знам што сакаш ти е страм од другите. Шта знам? Шта речи, а не погрешити? Шта речи, не погрешити? Е, са, така. Са anyway, то са главно е. Anyway? Па све ова, стран, джендер, мендер, ваму, таму, са нешто, она, дури мужи субенци, ке ми дадат мужи, вака шо сам. Па дај Боже шо... Ке пата нека едно Порше, ево Поршетото. Така, ќе го извоиш. Ей, чекај се, Хрватска беше ти цело лето, што дешаваше таму? Да, Хрватска, два месеци, ништо, брат. Првен, значи, јас сакав да таму да биде со музика, имавме една соработка со една пејачка Хрватска, Мирна. Мирна? Мирна Шкргатајч, се вика. Добто песничиња нешто? Да, ама нешто испадна снимката не е доволно добра за нивна креација, рекорд веќе и сад кажа, тој ми ја сјеба малце кармата, извини на муабето. А, како? И онда јас сојдов како на холидеј, па таму испадна некоја работниче во едно хотел. И ми е в тенджерина, да речем, ама не беше многу тешко, да ти кажам. Да ми е в тенджерина? Да. Во машина не ги ми е тамо? Па имаше машина, ти малце ке заплак, нисла в машина. И немаше многу гости, тој хотел од 200 луѓе, и, например, ама ние како бе втора смена и за вечера никој не иде, а ти отсавали, поке гужба имаше работа. Да. 70 гости, например, на вечера и онака... Колко ќе имаш? Лабаво беше, лабаво беше, да ти кажам, тешки така да ми е стално, само шо беше, например, на некој моменти тешко. Во месеци кога си таму има еден како војска момент, сакаш да си дојш битола, некој не си дома, разбереш? Тоа иначе уба и паричка, нонстоп се капев. 80 дена на море, од кои да пред 2-3 дена на пример беше времето онака да не си скапеш. Значи, ајде да речеме 75-6 дена. Сунчаница не фати? Не, не, брат. Веќе првите дена се мачкаш малце кога дури да фатиш, после кога ќе фатиш, брат, ти е гајле после. Не бе тоа, брат. Шо кажам, мислам фантазија. Чекај, освен што цел живот свириш, да. Во паркети, се беше и Хрватска, имаш и таксист работено, што се не имаш работено во живот? Бабча, бабча имам пчели, имам на бабча. Знам да садам дрва, да садам сите. Да калеми знаеш? Знам, замисли. А, не знам толку многу, ама ми имат фатено 3 калеми во живот. А имам пробано 15, ама 3 ми фатија. Крувчина на думка, ага. Три пати, 2 ми фатија крувчина на думка и ми фатија на слива, мислам. Онака, како да речем, уба слива на дива слива, да. Да, значи си... А то треба вака тенко да го сечиш и то кој ќе го сечиш ти ова другото дрвце, кој ќе бигне што кожичето од ова со то кожиче треба се споени, разбираш? Да се спо. И тенко вака да биде за да течи натре водата и уплаваш и го врзваш уба да не диши и со Господ на помош. И треба уба пупка да најдеш и да е тоа рано во пролета. Пред пупките да се разцутани. Шо што рекол колко комплицирано ова, брате, ти книга може да напишеш. Имам другарен Коле, таму комшија беше, тој многу во Калемеше, тој ме учеше. И тој таксист беше во фаворит Коле, сите го знаат Коле. А ти во фаворит возеше? Возе во сите, почнав Цагер, Алди, Кабалеро, фаворит. Еј, сега види се што се дешава. Тоа време ти возеше такси, имаше такси еден куп, например, во градот. Да. Сега нема такси поќе во градот. Нема поќе сите Крумбер Шубер бајдаја. Што се дешава, вистина? Абе шо ке те ревачи, брат? Значи, за мала пара е, брат, тоа. Значи, порано имаш и поке пари во таксите, брат. Јас кога работа фаворит, значи, толку пари останваја, отимаваше некако, да не кажем како, имаше опција, така, па сега не кажем, да не се люди газдата, маздата, иако е тој сега Америка, ама фала му многу, а тој што беше газда. Можеше пола мене, пола него, разбираш. Пола мене, пола тебе. И он мотор си купив за една година, тргнав настрана еден чофер. И а сега на пример нема, нешто не може да се кради некој со GPS и на место со ова со да. Нешто. Нема бегање. Нема бегање. Да. А тогаш на пример имаше толку многу работа фаворит што ти кој ќе направиш промет од 100 евра, брат, место можеш да маниш. Да. Сеќаш, значи ама имаше промет. Ама нешто е сепи проблем, значи такси да викнеш ти вели за еден сат. Например, не можеш да најдеш такси. Нема. Затоа што брат мала е цена, ти тука ќе видиш, јас некако на крај се спржив, значи застанеш се ти кај сато и ти влегва четворица ромска националност и се возат ко газди до Скуберни, Муберни, горе за 30-40 денари, разбираш? И ти си слуга, да. Разбираш, ти за 40 денари 20 минути ќе изгубиш полсат, разбираш? И некогаш така. И така, посебно тие градските тури некои,
Брат, онака нервијата кинет, па ќе те фати гужва, вака, гужва, да, да. Кара и врни таму кај Јавор, па тоа мосто ќе се прае или нешто ова, па ќе вртиш, па бе, цајка ни ќе те пишат, а ќе ти се качат некој четворица и за 30 денари да дома ќе ги носиш. Да. И има така, и неки секој така. Така е, шо... Што ситуација си имал така е да не чека на такси да кажеш на кој приказна? Значи од добри до лоши, значи. Не, што ти си има да се на... Лоша една, лоша беше еднаш... Така... Са да не речем са пак са роми, ама са тоа е... Тие некој ке проблеми прави. Ми избегае за Нова година до Прилеп. Ги однесов и ми избегае. Финто е направа, чекаја ме са ке ти дам пари, остаја тука едно дете со мене, деме као гаранција, то, так така ми избегаја сите. А јас до Прилеп за Нова година, брат. Значи, онака возам, она до Прилеп извозам. Па имаш други некои такви, например, ке те застанат негде на Угорница и ти кој ќе враќаш на рикверс, тоа тука ќе ти земи пари. Една финта. Друга финта е еден од тука ти зборва, а тој е еден таму ти кради. Има разни финти на крадење, пари, на дефеци тешки, имав три собраќајки, например, една во Карамани, савака на Кајшојме. Се престав. Има заеванција. Убај работи се. Чо знам, убај женски ги возиш разочараните, ги викат на драчекор. Во 3,5 сато тие ќе ставате се разочараните. Разочараните драчекор. Да. А имаш и разочарани тоа време позитив. Значи позитив толку беше јако што не може секој да влезе. Едноставно женски не може да влезат. И тие се втора класа разочарани, женски што не успеа во позитив да влезат. И ги возев на онака, знаеш. Тие и само се зборавне со жолти, ове уште во Алди вози. Жолти имам кам разочарани, имам и кај иди, иди. Значи по разочарани. Да, и кај разочараните расчекор. А он дипера император на одевте? Император. Кај другите? Да, да. Ето, ќе кажам и на многу немила случка. Ајде. Пред многу години, не знам кога, се појави еден блудница избеган, го викаја Лазо Поляк. И многу матен човек беше, како избричен келјав, по продавници тука крадеше, правеше. Многу глупости направи. Тој мене ми влезе на вечер од император. А јас тргнат на порачка за расчекор, ми вика, оди вака нож ми извај, вика, оди расчекор, земја муштеријата. И тој седеше вака, вака напред, и кој влезе та чупето и тој го спушти селиште и вака напред. Го вади јазико, нож, кој страшно беше понад мојте и вика, со ножо враце и Лазо Поляко. И ми украде мобилен и пари ми украде, и другиот ден го фати полицијата дека на многу луѓе тоа му го направил, ми го вратија мобилнија и така нешто, си го спаси мобилнија, ама... Значи знаја цел град на Брезијани, ама и јас го, тоа беше многу ѓаволска, тоа е една ѓаволска ситуација. Да, имаш искуство и со тоа, брате. Да, друга ситуација е уба, например, многу често тие во 3-4 сато носев жени со сумлив... Со сумлива потекло? Потекло или, да речем, работа. Да, така, да. И некогаш ќе ја носев за Охрид, некоја па си ги лакира ноктите, она се спрема за таму, разбираш, и така. Такси се и лакира? Да, да. Во толку мрдање, вака по дупчика. Ами некако, вика полека вози. И такви работи се, шо кажам се. Тоа, ама тие се, добро брате, тие се искуство од живото, шо нешто прат. Еднаш, така во 3-4 сата пиене на ми се качи, не памдам кој не иде горе Лапчанско живееше. Толку секс имаше во незе, како вибра некоја, ја јуба беше. Шо вака, значи, која однесов и са... Уште остана тоа во колата, разбираш? И му викава трета сфера, бев му викам, не можам луѓе, не можам да возам покер. И направив пауза малце, разбираш, да се стабилизирам, човече. Идеш, имаш правено за време на пауза, да? И па сега, јаби га. Чип, човече, тоа беше, знаеш, вака, не ми се дешава така, јас сум прибран човек, ама она, дали, знаеш, така му се клецаше на жената, ама не успеа, разбираш, и онака цела вибра в кола. А безобразна, онака нешто кога да ја гимнам, ајде, да виш како да скроз беше дрска една. Да, да век тоа дема, тоа уште поќе пати преја она. Да, да, и така, да, не знам која беше. Да рипа за јачето. Не памтам ни фаца, ништо не иде горе, живеја сам, да не се најди некоја навредена, бил која, ама... Добро може да сгреши на салбата. Ани беше добра, многу јака женска беше. Може глуми ме лудило, да, така да нема врска, така, да. Се, ова, се може да е лажно, ова. Знаете дека цело време лажам, само 30% вистина што зборам. Да, така, значи од каде знаеме кај потеклото на мобето. Да, потеклото на мобето, да. Така. Ти знаеш, ние почнуваме рандом. Многу така вешто си играме. Чекај се да се пикнеме овде под сенка, да не пече сонцето. Добро. Кажи ми се, направивте една плоча грамофонска, тоа е да се вратиме вака малце мајтап, малце сериозно. Добро. Ја промовиравте во програмата на Манаки со Лаба и со Божиновски, со да, да. Сите, со Тошо,
Те собравте и шовитек на себе во 21 век плоча да правите. Не, а тоа то, што тоа работи цело време да, со Винни Савасоне и са нешто ми рече, сакаме плоча. Е, сега сме викам, дајде ќе одбериме Best of Све, ќе направиме едно. Не, вика, сакам првиот албум да го вадам, и тој на времето на касета, тој во Кочани ја продаваше таа касета и таа беше легендарната Грижена совест. И строго сакаше тој најпрвиот наш албум. И сега плюс складов на некој песни до 96-та шо беа некој демо снимки, као бонус. И така, во 200 примероци не е ти не е се некој тираш, али вака баш не беше кеф. Да, бама интересно. От то пари нема, мени даде 20 на 30 плочи за нас да си продаеме. Ако се извадите пари, ар. Да, значи дај купете некој плоча од паркет или за некој денар. Да, тој ги дава пуља 200-300, ние за пуља дарка ги даваме, нека ми се јават, има уште 15 ми само останат. Е, 15.000 ама, нека купи некој, ајде, ќе... Да, да, еве, Божиновски ги купи сите, нека подели на гостите. Ей, то може шо. Нема врска, и така, например, пак е кеф тоа, знаеш, плоча од тебе. Јас да, да, интересен момент. Моментално се ја расипан ми е тој што беше на време. Не можеш да се слушнеш. Ама може и ке купам некој што е, ипак кеф, има некој аудиофил и што си има грамофони дома. Да. И се слушат. А чекај, се сите песни што ги имате снимено со кај тебе снимено во Fush Records? Не, не. Тие се, овие седнеш колку пари платит на човече. Тоа беа 1600 марки. Ама брат, плата да беше 100 марки, како ти кажам, значи тоа време. Една година и кусура да работиш? Да, и тоа еш, например, аз 400 марки од мајка ми и татко ми, син со 400 марки, Славе 400 марки, али Славе 300 да не даде некако да не нема, ете ја праве куќата и ен чипуро ше, басист не беше идуче, значи, давне, и некако 100 марки помалци имапни, и ти ги снимаја на адат тогаш, на три адат касети, како SVHS ти е некако, не знам шава е ти е, нема. И не си ги зедов на каналите, иначе сак ја можев да премиксам и све тоа што не ги даде, оти немав не 100 марки, помалци му дадов на човече. Е, грео тоа. А можеше тоа се премикса многу добро ке беше човече, баш оне... Интересно е, да. И три пати одевне таму во Кавадарци го снимавне тоа, имаше во студиото. И онака беше авантура за 95-та се снимаше албумот, значи за 95-та такво студио со... Чам тоа имаше некој, не знам, мислам дека и Нојман микрофон имаше за пеење. Да. Имаше тијаке ги, илјадарките тие ваму таму, ние се чудевне. И некој онака како регалче со компресори, компресори, значи беше скапо студио. Тој сега има Моцарт студио во Америка. А, овој кам, кам, кај се присуваше? Кај тоеш почнуваше, речам, кај него Кавадарци, да, Камче. А, овој па супер е тој, да. Да, кај Константин, кај Коце, Константин, да, поздрав до него, ако не гледа. Да, го пратам на Facebook, вистина е Лудниција, да. Најмени едно 20 на такви од Сонно, оно што ти е сонно, например, тој го има сонно. Кај него снимапне, да, да. Кај него штета што уствари са и да гледа тој тогаш нешто, дали имаше некаков со проблеми со жената му, пушеше цигари ново. И онака на миксање малце имаше некој вибри вака тој прве не измикса ногу со реверб со како меки ногу. Како на сватба малце. Се разочаравне, се вративне, па ние чепкавне, пак го ебавне, не знаеме ние. Ја е трето некој измеѓу и овај албум така на трета стреќа онака. Не нешто измеѓу е. Да, али дефинитивно на пример да ги имаме тие канали сега се оди тоа е убо снимено темно, нешто снимено со сите работи со. А брат, ако ќе снимате вака студио, трезни сте? Во глобала, абе, ние не пиеме алкохол много во глобала. А пороци? Пороци, шо знам што речам, ние не сме од тие таквите што се, например, ново да се другираме или ново на времето. Не мора друга, ете, например, се марихуана, тоа е за рекреативно, па тоа некој ја користи. Абе, види тогаш, да имаше некоја уба марихуана, може ќе пушевне слабо се најдваше. Понекогаш, 90-те години, идеше Фери, го викаја од Боброк, група на Амарскан Штип, и тој ќе донесеше таа од Добрејце. Целото Добрејце. И таа прва марихуана што јас на пример кога пробав, онака беше како во филмовите да се смееш цела вечер. Имаше тоа еден кафич Шпанцата Фидлинг се викаше таму кај сега онде кај Ајчо таа таму тука во Чикмако беше. Да, знам каде. И знам таму кај Богородица црква да тоа вршел таму да не се надувавне и онака билјард игравме се смеевме она. И тоа ми беше да чаме искуство како е тоа онака смеачка. Да те опушти. Смејачка мала. Ама тогаш после имало убај, ама еднаш ново некој бедој ме мана, и од тогаш некако избегавам. Но, а шо се тие бедој, кој ќе речат? Шо прави тој бедој? Не знам, те нурмам удол, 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 плюс... А еднаш па со едни капки така, не знам шо беше, си вика, мајке, си манам пред спијање. Ама изгледа ново манам. Сталман е вака, притисок нула човече, срце да... Веко, вака умирале наркоманите човече, нешто нака? Ајде. Значи, скроз притисоко нула. Разбираш, дали ноу зедов, онака, не може да станам од кревет. Ми се вртеше и
Што да речам, не сум потонал, пороци, секој со својето, знаеш, со сеј син, со симејен порок, јас, што одам, што порок. Ти си, речеш цигари, не пушиш, пушиш кога ќе се изнервираш? Пушам понекогаш ваму там, али не сум толку много, ти бев Харе Кришна, аз може порок е моја во секта ше бев, разбираш. Не, чекај да, вистина, и за тоа кажи. Вегетарианец сум. Вегетарианец си ради тоа што неки животните се убиват или ради тоа што... Да, сам тоа прочитав една книга, например, или што беше на списание уште 94-та, 5-та. Ага. Може да беше 4-та. И таму неш дека животните неш начини што му прават во кланиците, па и дека кои биле вегетарианци, дека Ајнштајн, Никола Тесла, не знам ово на вегетарианци. И некако ме инспирира, ама не може фудно. И на Коледе последно 95-та година, и колбаси од кај качунга да јаде, не знаеш што имаше во нив, тоа имаше продавница некоја. Абе, други оден човеш, тоа тровање тешко, однака, и реков, ова е знак, нека мама поке месо не јадам. Ама дома беше проблеми тоа, не знаеш шо е тоа, шо е вегетарианство, да постоеше термин тоа. 95-та, аз кога престанав и кога ќе одиш нејде, побараш нејде сендвич, како вегетарански, не постоеше тоа, знаеш. Да, не знаеш. Јаснуваш. Компири салата. А сега некако вегани, мегани, као ти кажам, има веќе култура на тоа, знаеш, да. Има куркума, има ова, има она зачини, не знаеш, работи. Кино е, амино е, чија се не тоа што... Не, маше, брат, имаше... Тогаш, брат, што се вика, почна ја прв пат кетчап и сем да клават во сендвичите, претоа само салата имаше, аз сум во стари време, ја брат, да кажем. Во тоа време суво сам, а? Суво и салата, годи гледам. И на време, да речиме, 89-та, 90-та, почна ја кетчап и сем да клават во сендвичите, брат, за баба јас. Ние сме во старо кино, брат. Старото кино. Имаше ке бабчина со крумито, онака тоа, ше она еш вака како сендвичи во хамбургери, мангбургери. Покасно почна стварно, брат, крај оние на Југославија или почеток на Македонија, брат. Да се отварат. Или на пример во Ориганово пицата, па тоа мислам 90-та беше првпат во една Венеција пицерија во пазаро, пред тоа немаше. Не знаеш од Оригано луѓето, брат. Не знаеш дали да тура такво. Да. Затоа ти викам. Добро, брате, ти фати онака убав дел, да речам, и време во Југославија, време да. Во бивша Македонија, време во Република Македонија, се во Северна, во колку држави има живеено. Па во ново, брат. Не знам што ќе беше тоа, така, од јас уствари ние воспитани со Југославија бев, не? Јај после Македонија малце. И са некако, знаеш како да кажам, како идентитето ми се сјабава вака со ова се што се дешава, ама во тебе шо пак македонци сме? Македонци сме, да. Некој не може да ми рече некој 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 се викам. Знаеш како... Кога ти кажа, може се разочарав од цела ситуација, ама не кем са да зборам за тоа. Да, не, не, вака, да кажеш како само да Хрватска ми е убава, оти таму, брат, по македонец се чувствам него тука. Значи, оти таму, брат, ги сакат македонците таму. Се крстат во Владко Стефановски, го сакат тоше Праевски, народ нашиот милос, овие што се зајди, зајди, тето, то, то се, то е. Да, тоа е интересно. Хрватска поке ценат него, ние што се ги цениме. А кај нас ги слушат овие, јала брате, не јала, знам, Релја, да. Не знам кој. Така? Да, да. И се кој ќе одиш на настап, например, ти барат некојаш такви песни, нешто? То барат, а ритко, ама да. Ти си во случај да, зависи, кој бетне пославни, одевне во секакви дискотеки, ми се дешаваше така да ни побарат такви некои. Ништо ово на, знаеш, лепше од ноќе, едно време кога беше славна, ваму таму. Тоа што дадо полумента, ние кога бехме најславни, таа беше лепше од ноќе, 2008, таа редовно ни ја бараја. А нешто, чека, освен што свирите македонски некои преработки, така во панк верзија, свирите нешто друго такво, например, Ѓурѓевдан или некој такви? Ама во ваша преработка? Не, не знаевме ние да свириме тоа, значи не знаеме толку да свириме ние за таква музика. А тоа треба да се палам на Господ, што не ми даде талент да знам да свирам турбо фолк. Палам на Господ. Го хејташ турбо фолк? Не го хејтам, брат, ама она. А сега во кујна, брат, кај шо бе во Хрватска, но тепа е, но тепа е. Срби беа сите во кујна, така во Хрватска. Само турбо беше. Значи, не беше изгасен на турбото, да. И такви некои српски рапови. Е, па тоа е 21 век, балкански 21 век. Да. Брате, кажи ми уште некоја приказна, ако имаш нешто времето, од времето, од моментите кај што си свирел, кај што... Брат, значи ние со паркети, освен та невестата од Ротино, што ни има излезено, све друго имаме видено. Не ми видено. Само таа чекаме, уште таа да не излези невестата од Ротино. Со куршум ни имат пукано, како не знам. Како бе, имат со куршум пукано? Шо не, па да, бефне 2005-та, имаше една како турнеја за Рексона, тие справите Рексоназијација нешто ваму таму, баш ове тоше со плочата и логин го организираја и ни пуштија комбе, Грга го возаше сега ше на МКЦ главен,
и свиревме во еден кафич во Струга. И не иде во 3 сато са бајлека и косил салото. A few moments later. И на враќање кефо и све од свирката, и едно време таму на задниот џамот, и тој има 3 џама, така најназад седеше Симсо, му помина тука нешто, џанг, му се крши толкава дупка. Еден другар гудре тука крвој и мене му удре малце, ме дзивна и ја скрши цел овај џам што беше во на втората ешелон. До тебе. И застанав не вака и се плашиме шо е, Славе вика метеор да не беше она, знаеш. И после одиме во Ресен на болница, таму одма викнајте полиција, па не испитвај до 5 сабајле, знаеш, но беше таму крвој комбето, срчи. Вот, работи, да, да, работи, скрин севера. И онака, знаеш, сите еден по еден не испитвај во полиција да видат дали приказна се совпаѓа, знаеш, но ме чуна од калеве таму кој... И после толку многу сати ме пуштија сепак, рекоја да видеа таму дека има, ама ден денес не знаеме шо беше. Ја мислам дека како кугла некоја, како со некој кам, како ти кажем, како тупаница ми мана мене некој, разбираш како. Толку брате да пукнето. Ама ние возевме со 60 на сат и повеќе може 70 и то вакак дијагонално помина. Значи толку брзо беше, тоа мора нешто брзо. А зграш. Помини така, да, тоа. Значи дијагонално од задниот џам во средниот излезе и го скрши целиот џам и двајца нас не повреди. Ама нема така не здрави живи тоа. На пример, али мислам се заебавам, ама куршум не ве тепа. 3-4 милиметри ќе нема фоко. Е така. Скроз докото беше. На 3-4 метри ќе бе со она и тоа фала му на Господ. И така са уште чекаме невестата таа од Ротино да ни се појави да ја видиме. И да речеш се имам видено во животот. Се имаме видено, да. Да, и така тоа е брат. Океј брате, фала ти што дојде во југото, што се повозевме, ако имаш уште да му кажеш не, нешто на луѓето. Ти се имам кажвано. Се имаш ота пара од кажвање. Се имам кажвано и тоа е брат. Океј, тогаш фала ти уште еднаш. Се гледаме во некоја следна прилика. Слушајте ги паркети, гледајте Југо. Чао, чао.